Светско првенство во борење во Техеран, САД против Иран, но мечот е многу повеќе од само победа. За борачите и тренерите ова е почеток на заедничка битка. Би сакал да ве поканам во Њу Йорк на 16 мај. Би сакал да го посетам Њу Йорк. Солидарноста е резултат на најавата на Меѓународниот олимписки комитет дека планира да го укине борењето како олимписка вештина уште на игрите во 2020. Тоа предизвика огорченост во Иран, каде спортот е дел од традицијата и особено популарен. Негодуваа и обожавателите и официјални лица во САД. Веднаш по пристигнувањето на американската селекција во Техеран на светското првенство, Мич Хал од Американскиот борачки сојуз коментираше за несекојдневното партнерство. Politically, we're not always on the same page with Iran or Политички, не секогаш сме на истата страна со Иран или пак со Русија, но во борењето без друго сме заедно во овој напор. Иран го сметаме за еден од најсилните сојузници во овој спорт. Официјални лица од двете земји се оптимисти дека партнерството може да го спаси борењето како олимписки спорт. We have great confidence that we can work with the Iranian Wrestling Federation. Убедени сме дека може да соработуваме со Иранската федерација, иранските борачи, народот, за да му покажеме на светот дека, независно што се случува на политички план, имаме иста цел, верба и пасија по овој спорт. САД и Иран во костец, но за спас на спортот што го љубат. فینال رو برگزار کنیم. امیدوار هستیم که شکست فرنگی رو جبران